159 деца од Кочани и општините што ги опфаќа Меѓуопштинскиот центар за социјални работи ја добија исплатата на додатокот за образование за третиот мерен период, информираат од Меѓуопштинскиот центар за социјални работи од Кочани. Се работи за деца кои потекнуваат од семејства во социјален ризик, без примања или со пониски примања. Порано вакви биле помалку, сега со новата мерка на владата и ресорното министерство опфатен е поголем број семејства и се зголеми бројката со цел повеќе деца да добијат додаток за образование. Значајно е децата од семејствата без или со ниски приходи да добијат дополнителна поддршка. Токму затоа владата донесе уредба за престанување на важењето на условот за потврда за редовност за исплата на додатокот за образование за третиот и четвртиот мерен период за учебната 2019-2020 година, со цел да се олесни пристапот до овие права. Секој поединец, секое семејство заслужува еднаква грижа. Посебна грижа се децата кои се најранливи на стресовите кои едно по друго се случуваат во кризни услови, се вели во соопштението од ресорното министерство. Според Министерството за труд и социјална политика, со социјалната реформа повеќекратно е зголемен бројот на деца корисници на ова право. Пред реформата бројот на корисници на програмата условен паричен надомест изнесуваше 2877.